Овде сме да го најавиме враќањето на одбојкарскиот клуб Сушево од Сушево. Во првата одбојкарска лига во друштвото на најдобрите. Оному каде што според квалитетот и целокупниот потенцијал што го поседува вистински припаѓа. Недвосмислено, неговото место е во првата лига. Ова беше моје предизборно ветување, кое и покрај тешката финансиска состојба во која што се наоѓа Општина Василево, успеав да го реализирам. Одбојкарскиот клуб Сушево, со целосна поддршка на Општина Василево, поддршка на Обштинскиот совет, кој донесе одлука за доделување на финансиски средства, како и со мојата лична поддршка и залагање како прв човек на Обштината, се враќа на старите патики. Тие се нашите амбасадори, репрезенти на најдоброто од Општина Василево, нашата гордост, традиција и расадник на таленти со кои особено се гордееме. И како Општина, и како граѓани на Општина Василево, допрва ќе се радуваме на нивните резултати и победи. Вложувањето во спортот, како сегмент од секојдневното живење, е особено битен дел од формирањето и градењето на младите личности, како здрави граѓани е една од моите определби, од кои и во услови на финансиска криза, каква што е моменталната, не се откажувам. Сакам да нагласам дека задоволството од ваквиот чин, враќањето во првата одбојкарска лига е заедничко. На сите нас, граѓаните на Општина Василево, кои сигурен сум, многу брзо, ќе се гордеат со резултатите на овие момци, кои ќе не направат горди и радосни. Затоа, секој инволвиран, нека го даде максимумот, за да и радоста биде максимална. Нека е со среќа враќањето во првата лига, да се радуваме на резултатите, да славиме за победите. Многу ми знаат дека ние имаме искуство со играње во првата македонска одбојкарска лига. Меѓутоа, од познати причини, финансиски и ред други, не бевме во можност, направивме еден прекин. Сега со поддршка од Општина Василево и градоначалникот на Општина Василево, господинот Славан Донов, со нивна поддршка и со поддршка и на други фирми, љубители на спортот, што не помагаат, започнавме повторно еден проект. Младите таленти што ги имаме, а ги имаме во Сушево, да се надпреваруваат, да спортуваат, да се дружат и на тој начин да ја репрезентираат и Општина Василево и село Сушево како дел од Општина Василево. Подготовките ги започнавме септември, почетокот на септември, се спремаме, се подготвуваме на физички, на тактички план. Поминува во најдобар ред, сега за сега, немаме некои проблеми, па се надеваме на добри резултати. Амбициите, да кажеме, не ни се некои превисоки. Моментално не сме во можности да атакуваме на највисок пласман. Меѓутоа, амбициите ни се достојно да ја представиме и Општина Василево и клубот, бидејќи сепак Сушево, одбојкарскиот клуб Сушево, веќе има некоја реноме и мора да внимаваме и на тоа реноме да не го оцрниме. Друго, што би можел да додадам, започнуваме во сабота, во 18:30, прв надпревар овде во Василево, во салата на училишто Гоце Делчев, со екипата на Весна Пробиштип. Ги поканувам сите љубители на одбојката, навивачите, поддржувачите на одбојкарскиот клуб Сушево да повелат и се надеваме на добри резултати.